civilmedia.mk. Slobodno, независно, отворено. Господине Лезовски, со оглед на тоа што помина уште еден процес, изборен процес, односно помина локалните избори што се одржаа на 17 октомври 2021. Па нешто да ни кажете околу вашата, нешто за вашата оценка за целиот изборен процес оваа година? Па да видите, првин, сакам навистина да чест ми задоволство што ја обработувате оваа тема, и изборите се еден од најважните клучни елементи за секоја држава во светот, па така и за нашата, дали тоа се локални, национални или еден вид на референдум. Но меѓутоа, овие локални избори кои се одржаа во Република Северна Македонија на 17 октомври, всушност беа во многу поинаков стил и беа значи во време на светската пандемија која се уште делува и допринесува за последици и проблеми кои се надеваме во догледно време нема да биднат бариерија за подобрување на стандардот на животот, а со тоа и можеби и политичките несогласувања и така натаму. За време на изборната кампања, значи, ние вршевме мониторинг, инаку Национален ромски центар од независноста на Македонија, сакам да кажам, некако членови, меѓу кои и јас, сме наблюдувачи кои сме биле едуцирани од страна на мисијата на ОПСЕ и Канцеларијата за ромски прашања во Варшава, каде тој е департмент за ромите, а и едно подолго време од 99-та година работејќи за нив, значи бевме и во неколку земји за на наблюдување на локални и национални избори како наблюдувач. Национален ромски центар, поаѓајќи од сето тоа, сите избори до сега што беа, значи во Македонија, ги наблюдувавме и имавме свој став и свое гледиште. За овие локални избори генерално ставот е дека изборите поминаа добро, најважно немаше жртви, тоа е една работа. Второ, имаше демократија, да кажеме, во слобода на одлучување, но имаше и одредени пропусти, недостатоци, кои се надеваме ќе бидат понатаму од самите граѓани согледани и нема да дозволат да бидат повторно на таков начин информирани или натерани да гласаат. Значи, ова е генерално, значи, гледичето, но што се однесува од друга страна, во неколку градови за време на предизборната кампања имаше и понатаму имаше работи кои не треба да се прават. Значи, имаше многу голем процент на говор на нетолеранција, па дури и обвинување, па дури и влегување во приватност и на кандидатите, и на семејствата, па дури и на гласачите. Така да, тоа првин се ширеше преку социјалните мрежи, а па дури имаше и на одредени дуели, дебати кои беа презентирани во медиумите. Значи, сето тоа е една лоша работа и не треба тоа да продолжи во таков стил, бидејќи треба се свати дека изборите треба да бидат гледани од граѓаните како одлука каде сакаме ние да се движиме, како на нас треба да ни се подобри положбата. А всушност, на овие локални избори увидовме во неколку градови дека партиите
како им кажуваат, така граѓаните делуваат, или се оделиле и се поделиле фамилијално, нефамилијално. Но меѓутоа, во две-три општини имаше појава, не ги кажуваме имињата, од причина што нема потреба, меѓутоа во неколку градови се појавија лица кои повеќе години се членови на тие партии, меѓутоа, поред тоа што не ја добија поддршка понатаму, отидоа по независни кандидати и, всушност, тука гласањето на граѓаните ја покажа нивната слобода на одлучување и со тоа тие лица беа изгласени. Тоа значи дека граѓаните почна самите да размислуваат што е подобро за нив. Кој треба, на кого ќе му ја дадат довербата, дали ќе ја дадат на представникот на партијата или на кандидатот кој вели дека јас сум со вас, јас сум за подобро утре на овој град и на сите граѓани. Значи, тоа е што согледавме, а за време на изборниот ден... Тоа ми беше следното прашање. Вашата оценка, значи, како организација што ги наблюдувате изборите, вашата оценка за изборниот ден, како помина? Изборниот ден генерално помина добро, мирно. Значи, немаше како изминатите избори притисок со претење, со тепање, со инциденти. Но, меѓутоа, имаше еден пропуст, кој е голем, не е мал. Имаше првин Државната изборна комисија. Повторно направи пропуст, што како постои Државната изборна комисија, нема представник ром во Државната изборна комисија, зборам. Сега зборам од аспект на тоа како го гледам учеството на ромите на изборите, бидејќи не беа доволно информирани, исправно, коректно, а од друга страна па генерално, комисиите кои беа поставени и тие не беа доволно едуцирани. Пример, оди сега постаро особа и во законот пишува и во информирациите дека може со него да оди некој од членовите за да му пренесе. Меѓутоа, не. Во неколку изборни единици председателите викаат, не, вие немате право, јас ке кажам за кого да... Значи, имаше такви пропуси што не смееше да бидат, така да имаше такви едни, дали намерно или ненамерно, можам да кажам, новизација. Од друга страна, што за мене не е за акцептирање, зошто избирачките комисии дозволија гласачите во време на пандемија да бидат блиску еден до друг и како да чекаат ред да купат некој леп или некој сендвич. Значи, сепак имаше некој така наречен бугарски воз, што го викаат, значи, во неколку места. На што мислите? Па, кога се редат... Редиците се ствара ради фингерпринт апаратите? Не би кажал дека е ради фингер апаратите, не би кажал баш толку. Јас повеќе мислам дека тоа е пак влијание на политичка припадност или вработеност и притисоци кои им беа наметнати и сега за да бидат сигурни, значи имаше и такви процеси. Е сега тоа го велам генерално за сите изборни единици во Македонија. Од она ние што го посетивме, бевме во Кочани, бевме во Радовиш, бевме до Струмица, во Кумано имавме наши екипи, во Шуторизари бевме, значи, и за Шуторизари, да ви кажам, ова е прв пат каде имаше поинаков стил на како да ви кажам, на атмосфера. Инаку гласањето, мотивирањето, пак имаше некои пропусти генерално, но не некои многу драстични, да кажам, со ситни работи за купување на гласови и така натаму. Но интересно е што
делот кој што е дополнително додаден на шуторизари за гласање, а не требаше да биде додаден, меѓутоа политичарите кои беа во парламентот на нас за неколку години дадоа поддршка, зборам за ромските, и тој дел има некаде околу 2500 гласачи. Интересно е што гласачите таму не излегува сите, но меѓутоа информации неофицијални кои ги слушнавме дека имаше некаков вид на добробит за да тие гласови одат на контото на едниот или другиот ромски гласач. Значи имаше такви работи, имаше и овдека во Кумано, значи за прв пат, да ви кажам, за прв пат се случи, значи во местата каде што има поголем процент на роми, ромските гласачи слободно да се изразат и гласовите едноставно како идеа во друг стил, не како порано што беше. Во различни насоки. Да, во различни насоки за различни кандидати, значи тоа мене ме охрабрува. Тоа значи дека ромската свест се буди. А тоа и влијание на медиумите, на организациите и на нас, кои, за жал, се помалку не има како организации, а и вистинските информации, значи, еве, вашиот портал и другите, значи, секојаш сме навремени, секојаш со конкретни аргументирани информации излегуваме, така и треба, но меѓутоа, тоа дали ќе продолжи понатаму ќе видиме. Значи, се зборам за локалните избори, можам да кажам како една наша оценка, бидејќи со колегите разгледувавме, дадоа една позитивна насока и порака. Први, комисиите кои ќе се избираат, значи, да бидат навремено дополнително информирани и едуцирани како треба да го одржуваат редот, како треба да ги регистрираат луѓето и како луѓето внатре да се однесуваат при гласањето. Тоа е една работа. Што е ваша препорака? Да, препорака. Втора препорака е граѓаните да се даде 6 месеци или 3 месеци однапред и да има лице од подрачните единици на Државната изборна комисија кои ќе се активираат и ќе направат еден вид на трибина со граѓаните како што прават партиите, за да ги информираат директно кој е нивното право, како ќе се гласи. Бидејќи многу луѓе, иако со техниката, со новата техника, многу луѓе не знаја, беа малку изненадени, има луѓе кои едноставно се плашат со прстот, зашто сега прстот поинаку беше, иако во јавност тоа се кажа, меѓутоа има луѓе кои не дојде таа информација до нив, така да имаше и такви реагирања, а плюс имаше и добар процент на граѓани кои не можеше да се евидентираат преку отисокот на прстот, зошто, дали имаше некоја компјутерска конекција во прекин, бидејќи сепак тоа е работи со интернет поврзување, значи за да се увиди како што, и се тоа е пропуст. Значи сега како и да е, па промените доаѓа како да ви кажам од сат на сат. Така да тоа за Државната изборна комисија не е коректно. Државната изборна комисија е двигател и наблюдувач и спроведувач на изборите. Затоа овој пат мојата порака е повеќе до Државната изборна комисија, мора да бидат поодговорни и навремени со тие, бидејќи кога го имаме ваквиот систем кој во Европа се спроведува, дури во Европа имате гласање преку пошта, однапред се испраќа писмото и го добиваат Државната изборна комисија кога гласал, како што е во Америка, нели таму. Но меѓутоа сепак постојат некои места, празнини, како да се нешто направи. Тоа го покажи најголемата или последниот избор во Америка на председател,
Значи, така да, ние ги пратиме модерните текови, како се спроведуваат, и сега сме во тек, и мојата последна порака би била во контекст и на граѓаните, и на Државната изборна комисија, мораме да бидеме храбри, да мислиме на нашата иднина и на нашите деца, да одлучуваме слободно и храбро, но меѓутоа, Државната изборна комисија, според заграниканите права на Уставот, треба да им даде право на сите да бидат дел од спроведувањето и имплементацијата на изборите. Уште нешто само кратко. Бидејќи изборите се чини дека завршија, меѓутоа изборниот процес се чини дека постизборијето, фактички не процес, се чини дека е малку повеќе од тензично. Кратко видување ваше, најкратко што може. Најкратко, тоа е премногу ветувано, нешто се реализира од тоа ветено, ама поголемиот дел на ниво на Македонија е желба само за лична фотеља, лична перспектива на избраните лица, дали во советите, дали на градоначалнички позиции. Ретки се случаите каде има позитивни ефекти, и затоа мислам дека оваа треба да го сватат и луѓето што се кандидираат, да го сватат дека народот веќе нема да опростува. Народот треба да одлучува, а со тоа, ако не бидат избрани или ако нема процент на излезеност, може и тоа да се случи во блиска иднина, можат и граѓаните тоа што ќе го согледат дека не се исполнуваат тие сите ветени работи, се кажува ветување кои се невозможни, а потребни се средства, дека можат и да не излезат, и со тоа се добива еден шамар од страна на граѓаните, бидејќи ние сме тие кои им ја даваме можноста да управуваат, а не за време на нивните мандати да бидат богати, што ние со години не можеме тоа да го имаме. Благодарам. civilmedia.mk Слободно, независно, отворено.